Денешниот празник што претставува за вас? Национален празник кој што го почитувам и го славам како и секој Македонец. Ден на независност, преубаво. Претставува најголем, најсреќен празник. Овој празник многу претставува за нас. За цела Македонија е многу важен празник. И треба да се поштуе и понатака. Како до сега и уште поубаво да се претставува. Што претставува? Е, добро, добро прашање тоа, ама пола народ не знае. Ден на Републикава. Што би посакале на Македонија за нејзиниот роден ден? Па би посакал малку повеќе слога, единство, љубов. Тоа. Подобро општество за живеење. Па све нај-нај. Да влезет во Унијата. Од сега натака се што поубаво да биде. Сакам напредок, просперитет, среќа, здравје, пари. Се движи ли државата во добра насока? Мислам дека се движи, меѓутоа, по мое мислење, можеби малку поспоро, но сигурно. Мислам да, се движи. Беше пред оваа влада многу падната, а сега иде нагоре во. Не сум баш сигурен дали се движи во добра насока. Е нешто, али не баш добро. Зошто така мислите? Па така мислам, гледам околу политиката малку су партиите предвоени вамо тамо, едни за тоа, едни за тоа, а треба да најде заеднички збор за да може да продолжи државата понатака. Екологија, гледа, сите дрва исушија. Прво, во комунизмот имаше човек што се грижи за нив, сега никој не се грижи. Што дека државата опстанува, кога нема живот? Мислам дека да, со оваа влада да.